Војната во Сирија е судир меѓу најмокните светски сили за геостратешки интереси, односно за Евроазија, а бегалската криза е само последица, смета професорот Томе Батковски од Факултетот за безбедност во Скопје. Тој заедно со неговите колеги од Србија и Хрватска разменија ставови и тези за бегалската криза и безбедносните предизвици кои ги носи со себе во регионот. Според Батковски, сега целиот свет е во ризик, со него да завладеат само неколку држави, а другите да станат неми наблюдувачи. Постои опасност најголемите, најсилните држави да се претворат во светски олигарси, кои ќе го водат светот според нивните стратегиски цели и интереси. А нивниот процент во вкупниот број на држави не е ни 5%. На најсилните држави не е ни 5%. Што станува со другите 96-7% држави во светот и нивните граѓани? И неговиот колега од Србија вели дека сите достигашни изјави на политичарите за бегалската криза и исправувањето со неа се декларативни. Најмокните држави во Европа мора да постигнат консензус, но веќе може би е доцна, бидејќи влијанието на Унијата е разнишено и таа сега не е голем играч. Просто е несватливо една таква асоцијација едноставно да сега практично ќе употребам слободен мој израз служи како играчка во рацете на Соединетите Американски држави. И е ставена во улога да ги трпи последиците, не е практично никаков фактор. Воим се да сме овде во ситуација, знаете, као оној пословици кад се сновнови бију, трава и мишеви су ти кои страдаја. Ми смо мале, неразвиене земље, ово е све последица сукоба великих интереса, великих сила, а ми смо нека врста колатерална штета. На трибината во организација на фондацијата Конрад Аденауер, безбедносните експерти ја спомена и споредната улога на Обединетите нации, односно на Советот за безбедност, кој ги премолчува војните интервенции во Сирија. Кешетовиќ вели дека додека Русија и Америка се ги мерат мускулите, ние ги трпиме штетите. Затоа Србија и Македонија мора заеднички да влечат потези во оваа шаховска партија. Пре свега треба да појачу билатерални контакти и да заеднички донесу неку платформу и едну црвену линију испод кога и у преговорима со Европском унијом не треба да иду. Значи, еден минимум заедничких интереса до којих долазу во едном искреном разговору и да се онда све земље тога држе. Мислим да би то било добар први корак, макар у позиционирању нашег региона. Иначе, нама се најцрње пише. Земјите западно-балканската рута се во опасност да се притворат во карантин за бегалците, предупредуваат професорите. Малите земји не само што немаат капацитет да се грижат за толку многу луѓе, туку Балканот може да се притвори во буре барут, со оглед на тоа дека многумина заминаа да се борат во редовите на исламската држава, а назад ќе се вратат како обучени терористи.